во рамки на проектот за јакнење на капацитетите на органските производители во регионот, во соработка со Здружението Савремија од Бугарија. Сето тоа, нели, во рамки на проект за прекогранична соработка финансиран од Европската Унија. Инаку денеска имаме можност на производителите да им претставиме една интернет платформа на која што можат да ги објавуваат фактички своите производи, да направат еден вид на профили електронски, еден вид на изложбени салони, каде што ќе може да наведат што уствари произведуваат, што можат да понудат, во кој период од годината и така натака. Дополнително платформата нуди можност да се најдат различни интернет алатки, литература за органско производство и сѐ што им е потребно на производителите за да успешно произведуваат. Ќе им помогне ли оваа платформа за полесен пристап до пазарите, еве, можеби да ги запознаат нивните производи или пак да се вмрежат со други компании, други организации кои што се занимаваат со органско и продаваат органски производи? Така, да, апсолутно се надеваме дека ќе помогне. Самата платформа, како што рековме, има маркетиншки елементи, односно можат производителите да ги обзнанат своите производи. Сите оние кои што се заинтересирани можат да купат, да ги најдат производителите, да видат што произведуваат и да имаат пристап до нив, бидејќи еден од главните проблеми што ги идентификувавме е дека тешко се наоѓаат, тешко се пристапува до производителите. На овој начин ќе ги направиме видливи за секој оној што сака да купи. Дополнително ќе имаат можност, значи, да видат кои други производители се во регионов, било тука или во Бугарија, имаат можност да разменат искуства преку еден интерен форум кој што постои во рамки на платформата и преку кој производителите можат да се умрежуваат, можат да соработуваат, да разменуваат искуства со други производители. Значи, платформата е наменета како една, нели, сеопфатна база која што, меѓу другото, ќе помогне и во изнаоѓање на пазари. Колку сте задоволни од сегашното пласирање на производите на пазарите во земјава или дали има веќе некакви исчекори за надвор од земјата да стасат органските производи? Видете, значи, органското производство во Македонија е сѐ уште во зачеток. Во Бугарија ситуацијата е нешто подобра, меѓутоа не можам да речем дека е, далеку е од добра. Сѐ уште производителите, поготово во регионов и во кои се далеку, нели, од главните потрошувачки центри, од концентрацијата на луѓе кои што бараат и може да си дозволат ваква храна. Од тој аспект би рекол, значи, дека постои простор за подобрување. Стварно се соочуваат производителите со пред сѐ логистички проблеми. Значи, тие се мали количини на производство кои што треба да стигнат можеби на 200-300 километри од овдека. Логистичките трошоци се скапи и тоа е, нели, ги поскапува производите и со тоа ги прави неатрактивни за потрошувачите. Во рамки, значи, на проектот се размислува и како да се изнајде модел за олеснување на пристапот на овие производи до главните потрошувачки центри, меѓутоа и за стимулирање на домашната побарувачка, односно на побарувачката на ваквите производи во регионот. Малце повеќе да се работи на подигнување на јавната свест, поврзување на потрошувачите со производителите, и на тој начин да се развие, нели, и луѓето во регионот да имаат можност да јадат здрава храна.